Во водите на езерото Младост во Велес на 12 септември се одржа седмиот по ред велешки пливачки маратон, со што беше заокружен македонскиот куп во маратонско пливање. Па и оваа година ќе беше меѓународен, доколку условите дозволеа. За жал, најавените гости, учесници од Република Бугарија, во последен момент го откажаа нивното учество. Меѓутоа и покрај се, јас сум среќен што денес во прекрасна атмосфера се одржа седмиот традиционален велешки пливачки маратон. Победници во професионален дел на 2400 метри во машка категорија е Александар Илиевски и Јана Костандиновска во женска. Ова е моја прва победа. По изминатиот период заради ковид ситуацијата не пливавме 100 дена. Ја овие маратони од македонскиот куп на далечинско пливање ги пливам за една посебна личност во мојот живот, затоа што мојот спонзор, Славе Андев, прерано почина минатата година. Он ми беше поддршка уште на почетоците во моето маратонско пливање, дури од 2012 година. Многу пати имам настапувано на овој маратон и скоро секој пат сум победник. Тука условите се многу добри за пливање и најмногу ми се допаѓаат. Се чувствувам многу добро и среќна сум, задоволна сум. Напорно тренирав за овој маратон. На настанот беше присутен и светскиот првак во маратонското пливање за 2016 година Томи Стефановски. Па јас уште од првиот пат, заедно со екипата која што го организираше овој маратон, Иле и професор Петре, сме заедно. Бара од моето искуство нешто да им пренесам и од тогаш сме заедно на овој маратон и затоа денеска, после овој седми маратон, полна ми е душата кога гледам радосни фаци, радосни деца и кога гледам како изгледа овој маратон. Учество на маратонот земаа 25 пливачи аматери и 65 професионални пливачи, од кои што 20 беа деца кои што пливаа на промотивна трка во должина од 800 метри.